Pěto písmo. Петре М. Андрієвський. А те барах во учебниците, те барах низ вековите, во заседите на ветрот, во прангиите на зимите, во неразбраниот срам на хоризонтот пред зеѓи сонце, во неразбирливиот копнеш на ракатката тутун, што се дипли и одиплува меѓу прстите, во раскукената светлина од слепите и мртвите, во рамнотежата меѓу минатите дни и идните ноки, во робството на душата од дувачите на стакло. Те барам во нагласокот од непознатите јазици, во одседланите вечери и празните постели сред поле, во вчудовидената јаглика на увото на билјарките, во интерпункцијата од говорот на уплаканите деца. Те барам во жестоката можност за обединување на мојот раштркан народ, во стракот киселица, во неупотребениот воздух што ги караше и мирише соседните села, погренаковалните од жешките и женски пладниња, меѓу овошките упатени кон својата сезонска цел, во иглата што го зашиваше темното и светлото. Те барав, наслушнувајќи го подземното тапанче што беше срцето на успаните жетвари. Те барав зад небото, во небеските кртечини, во непрочитаниот струјмер од угаснатата светулка, во атентатите од моите луѓе на моите луѓе, во непроучената постојаност на страните од светот, непроучена, а разбрана како постојана денгува. Те пара во незавршениот страф на звездата што паѓа, не можеќи ништо да допре во просторот. Те бара во се и се што, те бара, а барајќи можев само да те сретнам. Но не и да те најдам.